Ако некој сака да проба било што да работи креативно, да проба. Ако јас не почнев тогаш и ако не го направев тоа милениче, немаше никогаш да стигнам каде што сум стигната сега. Некои приказни не почнуваат со идеја, туку се наследство. Дедо ми беше угледен сад чејко венџи од струга, потекнувам од стара струшка фамилија. Со работа, со љубов, со знаење, пренесено од генерација на генерација. Како се чува занаетот жив? Како се модернизира во свет кој што се менува секој ден? Зборуваме за инспирација, за процесот, за предизвиците. А направивме еден мал предизвик. Имам еден предизвик сега за тебе. Ајде. Имам лист и пенкало. И сакам да ми направиш во 60 секунди дизајн за некој уникатен производ. Епа, може? 1, 2. Добро, нема да бројам. Еве завршив. Како бе заврши? Така. Колку време помина? Не знам, ти требаше да броиш. 30 секунди, 40. Дај ми што направи. Еве, брош за некој кој што е сликар или дизајнер, тоа е палета со четка. Палета со бои и четка. Тоа може да се изработи од волна како брош. Имаме спремено 1000 прашања. Ако успееме пола да ги поминеме, супер. Имаме време. Да, кажи ми кој ќе биде спремно. Знам дека се снима. Да, се снима. Значи, Сара веќе знае дека снимаме. Добро. Што значи дека може да почнуваме. Одиме. Денеска во уште еден подкаст имаме доста интересен гостин, млад и талентиран уметник, можам слободно да речам, кој што успеа на некој начин да ја претвори креативноста во бизнис. Тој усвари продолжение на семејна традиција, но со модерен пристап, би рекол, во незините уникатни изработки. Со мене денеска е Сара Матовска Јолевска од Пинко Крафт. Сара, добре дојде во уште еден подкаст. Здраво, ви благодарам на поканата. Се надам дека ќе имам интересен разговор. И јас исто. Како што ти кажав и претходно имам 1000 прашања, ама ќе почнеме така прво со ова твојо Пинко Крафт. Значи, сакам прво на гледачите да им објасниме што е Пинко Крафт. Пинко Крафт е брендот кој го основав сама, во кој што ги презентирам моите изработки. Најпрво почнав со филигранот, комбинацијата на волна и филигран, а сега веќе се насочувам и само кон изработките на фигури од филцана волна со лик на домашни миленичина. Тоа е уствари ова. Тие. Тега. Да. Колку е добро кученцево. Ти треба да ни направиш и на мене. Обавезно. Јако. Добре. Само моето куче е многу помало, така да. Помалку волна ќе потрошиме. Помалку волна, да. Сега, види, јас читав, се спремав за подкастов и од прилика знам, меѓутоа сигурно сум дека многу голем дел од гледачите кој ќе кажеш, знаеш, она волна не е баш јасно, а претпоставам дека не знати што е тоа филцење волна. Така. Па дури ни филиграм повеќето. Ајде да навлеземе малце во штосот на целава приказна. Океј, техниката филигран е изработка на накит од сребрена жица. Јас изработувам од сребрена жица. Тоа е занаетот со кој што се занимаваше дедо ми. Дедо ми беше угледен сад чејко венџи од струга, потекнувам од стара струшка фамилија, стружани кои ќе го гледаат ова, сигурна сум дека го паметат Ѓорги Матовски, мојот дедо. Детството го помина во неговиот дуќан, нашата семејна куќа е во самиот центар на Струга, многу блиску до неговиот дуќан. И едноставно така ми се наметна, можеби не е соодветен збор, меѓутоа кога од мал ги поминуваш деновите таму, едноставно го гледаш дедо ти, тој ти е идол, сакаш да си како него, нели сите сакаме да сме како она што го имаме во семејството, како нашите родители. Ете, јас избрав да видам да го работам она што го работи тој, не можам да кажам да бидам како него, меѓутоа да го работам она што го работи тој. Изучував со текот на годините со самото тоа што од мал поминуваш време таму, се сретнуваш со клешти, со такви работи, со чеканчина, со жица, со сребро. Самото природно ми дојде едноставно да го совладам. Епа као викаат, крвта не е вода. Така е. Инаку е многу тешка техника, многу захтевна, меѓутоа кога си дете, едноставно тие работи не ги гледаш, не ти се тешки. Кога сме мали, многу полесно изучуваме. Верувам дека да почнев сега од нула, многу потешко ќе го совладав.
сето тоа. Да, дефинитивно. Па и не само за тоа, туку генерално за сите работи, чак и јазик кога учиш еден, ако не го научиш комал после тие се Па потешки, сите потешки. научивме шпански од шпанските серии, Да, барем да, моја да, генерација. Да застанеш сега да учиш некој јазик, сигурно нема толку лесно да го Нема шанс. научиш. Па уште од филм, нема шанси. Добро, сега сериеве ги сигноризираат и да сакаме не можеме, Не можеме да учиме. Да, да. Иначе ќе знаевме турски. Да. Кажи ми, името од каде е? Пинко. Па едноставно ја сакам розевата боја. Сакав Знаев нешто дека што е ќе поврзано со асоцира се, бојата. јас сум женско, кај мене е се розево дома, се што може да се купи розево, се купува розево. Ја сакам розевата боја, сакав логото да биде нешто во тие розеви тонови, а крафтс доаѓа од зборот за наети на англиски. Едноставно сакав да биде такво некое, како да кажам, интернационално име, да не биде поврзано сега Sarah's Handmade или не знам што, такви веќе многу се повторуваат, барав нешто што го нема и што кога ќе му го кажеш на некој ќе може многу полесно да го пребара на интернет, да го најде, да не му излезат 10-20, сега да не ме сватат погрешно тие кои што имаат такви имиња на брендови со името па handmade, не е тоа, не сметам дека тоа е нешто лошо, меѓутоа ја сакав моето да се издвојува некако. Па и добар избор си направила, ти кажам право. Фала ти. Според тоа можам да заклучам дека ти усвари од секој си знаела дека ќе бидеш дел од оваа приказна, ајде да речем условно кажано за нејчество. Па, дел. За жал би рекла дека мојот дедо почина во поодминати години за него, меѓутоа јас бев многу, сам мала, не бев мала, бев прва година средно кога тој почина. Не бев мала во смисла дете, ама не бев ниту за да се впуштам во таа приказна за наетчиство. Верувам дека да имав барем средно завршено, ќе го продолжи веднаш она што тој го работеше и немаше да има тука прекин, меѓутоа јас сепак избрав да си го завршам формалното образование, завршив потоа и правен факултет. Се оддалечив од она што нели го работев заедно со него. По неговата смрт ние го затворивме дуќанот, но сепак позитивното тука е што сепак зачувавме се што остана од него, значи целиот алат, се апсолутно што имаше во дуќанот негово, се зачувавме. Ти усвари работи со неговиот алат? Да, со неговиот алат. Да? Да. Па дуќанот го отворите, не? Дуќанот не се уште, мислам издаден под кирија. А добро, планираш нешто да... Искрено многу би физичка форма? сакала. Многу би сакала. Не сакам да остане ова само на онлайн. Меѓутоа, да бидам искрена, од занаетчиство не се живее во Македонија. Не. Само од занаетчиство не. Особено не од овој тип на занаетчиство. Да, можеби во услови кога би немал друг избор и кога мораш, си се нафатил, си инвестирал, си вложил, не знам, си отворил дуќан, си го опремил, сега има многу занаетчи кои што почнуваат од нула, кои што одат на курс класичен, вложиле пари, средства и сето тоа. Чекај, сарем има некој курс за занечи. Па мислам дека има во Староскопска чаршија, дека мајсторите се надевам дека држат курсеви за филигранство и за други занаети. Так. Мислам дека има. И Добро, кога едноставно масе... си во таа приказна, ти кога си вложил одредена сума на пари, да, ќе се надеваш и ќе отвориш веројатно дуќан и не викам дека тоа нема да функционира. Меѓутоа, не е дека е толку многу доходовност да се наслониш само на тоа. Види, ние сме занечиско општество, уште од памтивек, што се вика, и тоа не е дел од традицијата, нели? И малце е чудно што сега има се помалце. Па види, нема интерес кај младите. Нема интерес. Јас се соочувам со ситуации на базариве кај што учествувам, особено на базариве во Скопје кај што доаѓаат деца, девојчина, да кажам, ги интересираат овие фигури кои ги правам, ме виделе на Инстаграм, на ТикТок објавувам рилсови, знаат што правам со волната, ама не, јас не е тоа за мене. На интересно име да го гледаат, окей, да седат 30 секунди да изгледаат нешто за кое што ти си потрошил реално неколку часа за да го прво да ја направиш фигурата, си потрошил неколку часа, а неколку часа трошиш и за да го едитираш видеото и да го ставиш во таков формат од 30 секунди. Ама на нив им е интересно да го погледнат и да скролнат. За жал. За таа е реалноста. Да. А кога гледаш вака генерално на работите, на пример, деот ти го правил исто ово и веројатно живеало тоа, така? Да. И сега, на нас во денешно време, кога ќе ги споредиме времињата, ни е многу полесно да го
пробиеме, да го расшириме производот со оваа дигитална ера и така натаму. Тогаш ни многу поише печатели околу ние сега со сите алатки што ги имаме, што е многу чудно на некој начин. Па окей, меѓутоа порано немало интернет и луѓето немале избор и кога некоја дама, госпоѓица сака да купи прстен, ланче, обетки, се знае, оди во чаршија, има толку и толку дуќани, разгледува и купува, ако не од кај дедо ми, од кај тој до него. Да. А сега ти отвараш на Инстаграм, нарачуваш онлайн и уште се лутиш ако каргото ти закасни 2 дена. Добро, сега баш кај со тему, тоа е Добро, страшна меѓутоа добиваме она што го плаќаме на тему. да. Значи Да, за на 100 некој начин, денари не добиваш ниту сребро, ниту злато, ниту добиваш едноставно машински производ, фабричко производство. Ако ќе кажеш сребрена жица, тоа е баш сребрена жица. Да, сребрена жица. Мислам сребро. Сребро, да. Има нормално да се купи комбинации, други работат поинаку, потребуваат и други метали кои нели не се сребро, злато. Меѓутоа јас се одлучив да работам со сребро. Ајде се вратиме малку на коренов на семејната традиција. Дедо ти е прв што го правил тоа или можеби И таа татко, традиција? и татко му негов. Јас колку што знам, понатаму не знам наназад. Аха. Меѓутоа и татко му негов, да. Значи тој дуќан кој што Значи, го вие сте имаме стара во стручка, Струга, занечиска фамилија. да. Да, поштен, браво. Ми се допаѓа. Техниките сменети се од тоа време до денес? 100% имаш нешто Во направено различно. Не. Усвари добро во филигран. Во тоа филигранот не. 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 Добро, колку време ти треба? Еве сега ги имаме 3 кученца тука. Колку време ќе ти треба да направиш едно? Зависи кој е. Ако одиме со привезоциве, тие се Добро. работат за неколку часа. Меѓутоа, јас кога ми нарачуваат клиентиве, затоа што ги работам по слики од нивните миленичина, значи тие што ги носам тука се општи примероци, нели бело маче или бело куче или корги. Меѓутоа, кога нарачуваат, ги работам по слики од миленичината какви што ми праќаат. Сега тоа зависи од повеќе фактори, значи колку е комплицирано, нормално дека да направиш ти бело маче, ајде да кажам еднобојно, сега да не речам обично, меѓутоа еднобојно, Да. е многу полесно. Меѓутоа кога ги имаме оние тигрести мачиња или кучина во повеќе бои и така натаму, тоа зема многу време. За еден привезок би рекла дека издвојувам од 4 часа нагоре. За ваквиве фигури од 7-8 часа нагоре. А овие мини скулптури како што јас ги именувам 12, 24, 72 часа некогаш. Значи, зависи. тоа е буквално смисла full time job Да. и цел ден работиш. Океј, не пример. работам буквално цел ден, работам одреден период, да речам, во денот, затоа што ова се работи со една игла и јас заморувам само десната рака. Така што од здравствени причини некогаш одбирам и да одморам и затоа на клиентите им давам рок 5, 7, 10 дена, некогаш зависно и колку имам нарачки во тој периодот на чекање. Не е дека јас сега 10 дена глава нема да кренам за да го Да, направам јасно е. нештото, едноставно си имам и други обврски во текот на денот и си ги распоредувам. Меѓутоа сакам да се посветам и сакам кога ти ќе отвориш пакетчето, тоа внатре да личи на твоето куче, а не на нешто нарачано од тему. Од тему. Добро, усвари, на некој начин ти го модернизираше, тоа наследство, Да. да кажеме словно. Што правиш друго, кажеме, освен, еве, например, имаш, сега ти е фокусот на куќиња, препоставам, на Да, мачиња, на куќиња и домашни мачиња. миленици. Да, меѓутоа кога започнав со накид, да кажам, брошеви изработував обетки од волна и од филигран комбинација, тоа е комбинација во која што сум за сега колку што знам единствена, која што ја правам, значи во глобала на местото каде што Чекај, единствена филигран. Не, единствена која што ја правам комбинацијава на волна и филигран. Аха, да. На местото каде што другите занајчини или ставаат бисери или драгоцен камен или такво нешто, јас ставам декорација која што ја изработувам од волна. И така почнав уствари со таа приказна, меѓутоа тука се соочуваме со уште еден
проблем кој што е јас мислам дека е проблем во целото општество кај ракотворците, сите се соочуваат со тоа. Добро. Тоа е можеш да ми направиш исто вакво и ти праќа слика од или друг ракотворец, или слика од интернет, од машински производ. Да. Значи, да. кога нарачуваш рачна изработка, не може да очекуваш дека јас ќе ископирам нешто што направил друг ракотворец. Ако ти се допаѓа тоа кај него, купи го кај него. Не ми се обраќај мене. Не е важна цената. Ако сакаш да носиш рачна изработка, да нештото да биде уникатно, прифати го тоа какво што јас го правам, ако ти се свиѓа, купи го, ако не, окей, ако ти се свиѓа тоа од другиот, купи го од другиот. Ако од друг материјал направено, затоа што има ракотворци кои што прават од полимерна глина, од обична глина која се суши на воздух, од епоксидна смола, од разни, од реупотребливи материјали работат. Ако ти се свиѓа тоа таму, слободно. Ама немој да бараш од мене, јас да направам исто како што направил некој друг ракотворец. Да, јасно. И едноставно се соочував многу често со тој проблем. Да, убави се твоиве работи, јас сакам ваков цвет, ама знаеш, ова направи ми го вака. Прво јас не ти сум во главата. Јас не знам тоа како го замислуваш. Јас ова знам да го направам вака, како што го правам. Може би е убаво за некого не е убаво, може би некој прави поубаво, може би некој прави полошо. Ако ти се свиѓа ова, окей, ако не, продолжи понатаму. И премногу се соочував со таа појава. Да, тоа препоставам дека е генерален проблем. Па да, затоа и реков, значи ако јас нудам да ти направам производ, окей, да ми кажеш ти сакам, не знам, цвет, да биде таква боја, комбинација од две бои, окей, тоа ми е прифатливо мене. Меѓутоа да бараш ти потполно исто како некој друг што направил или слика генерирана со вештачка интелигенција, тоа не може да го направи човечката рака. Со вештачка интелигенција е лудо. Јас сум сигурен дека ќе почнеш да размислуваш и о таа насока. Некако да ја употребиш во бизнисот. Вау. Добро, имаш тука и други работи, гледам брошеви од волна, од волна и филигран, гипсени фигури, се ова. Окей, правев, да, се обидував еден период да понудам нешто креативно за децата. Тие фигури се нудеа како фигури за боење. Меѓутоа, да бидам искрена, веќе немам време за други работи. Свеќи, декоративни, дигитални илустрации, рачно цртани чаши, нешто така работи. Или само на ова си сега фокусирана? Моментално сум фокусирана на ова. Имам восок. Ако ти нарачам некоја свеќа, ќе ми направиш, молим. Да. Нема проблем, значи јас ги работам и тие работи, почнав еден период и ги продавав. Меѓутоа, јас не ја гледам креативноста во тоа да истуриш восок во калапче, да почекаш неколку часа да се здрви, да го извадиш, да го сликнеш убаво, естетски да изгледа и да го продаваш тоа. Тоа не е за мене. Ти уствари сакаш да одиш по поттешкиот пат. Да, јас сакам да го направам ова или ова да го направам. Значи, ова настанува од еден куп волна. Буквално тоа така доаѓа. Куп. Ништо. Не можеш ти ниту да предпоставиш. Ај, објасни ми се. Еве, например, имаш куп волна, така? Да, имаш куп волна. Што прави сега? Почнуваш да ја обликуваш. Значи, почнуваш од основата. Ова изгледа на почетокот како топка. Ова нема вака форма, тело, нозе, бутчина тука. Да. Нема глава, нема муцка. Значи, изгледа како топка и потоа почнуваш да обликуваш буквално како да правиш скулптура. Затоа и ги нареков мини скулптури. А како ја спојуваш волната која ќе притиснеш да не се врати у првобитна? Со лепак? Не, нема користење на лепак воопшто. Све со игла? Све со игла, со една игла. Тие се специјални игли наменети за таа техника. На себе имаат како запци, има неколку типови на игли. Имаат различни типови на запци, различните типови на игли и сето тоа го правиш буквално со боцка, исто како што покажувам на риловите на Инстаграм. Значи, таа е техниката, само умешноста е во тоа да знаеш како да ја споиш. Значи, јас, кога ми нарачуваш, ти нели ми праќаш слики од твоето куќе, како изгледа физички, меѓутоа јас тоа го гуглам, барам како му изгледа него анатомијата на телото, како му изгледа скелетот, коските, како му се распоредени сето тоа и така почнувам да го работам. Затоа на овие мини скулптури може најмногу да се долови целосниот и реален изглед на
на тоа затоа што се поголеми, Да. затоа и цената е нели и поскапа и повеќе време треба да се одвои за да се изработи, додека кај овие исто минифигури или како и да ги наречам или кај привезоциве, тук немаш тука толку простор за да го прикажеш сето тоа, меѓутоа сепак значи еве тука има грб, има шепи како му се застанати нозете, како е кај градите, па делов кај вратов, па главата, анатомијата на главата, муцката да му е испакната. Значи сето тоа се прави рачно од тој еден куп волна. Ја мислам дека ова не би можело да го направам ниту за година дена. Ако даш, ако се решиш часови да даш некојаш виднина, може би ќе дојдам. Ќе ми биде задоволство. Вау. Не, стварно ми изгледа сложено. Океј, ама добро, самата затоа... рече 2-13 сати, да, тоа е препосама ефективна работа. Кога почнав со да кажам со цветови, со брошеви, со такви работи, со лесни форми, со срциња, со звездички, форма која што е многу полесно. Да, па гледам и на сајтот имаш, да. Полесно да се обликува. Меѓутоа, мене од почетокот ми беше предизвик да научам да правам куче во вистинска форма на куче. Значи, јас сум љубител на кучиња, јас дома си имам, јас сум порасната со кучиња. И првиот, не можам да кажам првиот, меѓутоа на почетокот од тоа кога почнав да изработувам миленичиња, мене ми беше од крзното од моето куче. Сварно. Да, пред некој ден го имам споделено рилот, кој што сум го објавила пред 1 година. Јас имам вучјак, меѓутоа имам и лагото ромањоло, кое што се шиша, нели? И од неговото крзно, јас имав направено брошете сега, не го носам, сум заборавила да го земам, меѓутоа имав направено брош кој што личи на неговиот лик. Од неговото крзно. Исто така имам правено и по нарачка на клиенти, значи да бе ти праќа на пример избира крзно, да, се избира крзно од кучето и правам, имав и за Нова година во лампион го ставив тоа. Исто е, мислам се па не е исто. Не е исто, значи колку е поодржано кучето, колку му е помеко влакното, толку ќе биде поубаво за филцање. Да. Меѓутоа, на пример, оние што се ситни, да, ситно влакно овие што имаат кратко да. влакно е многу тешко, меѓутоа може да се вметне тоа крзно, ете, особено тоа го бараат од како ќе им почине миленичето, или овие што знаат дека нели ќе се успие кученцето, го чешлаат претходно, збираат во кесичка и тоа крзно се вметнува на фигурата која што ја нарачуваат. Вау. Сега го слуша жена ми, сигурно ќе текне брилјантна идеја да направиме за сите кучиња дома. Поетна фигура. Цената, кажи? може да договориме некој попуст нешто. Цена инбокс. Инбокс, да. Објаваш нешто, ома цена. Добро, од кај ти инспирација? Од кучињата, од она што го имам дома. Значи, види, да. предходно, пред да почнам да се занимавам со ова, јас имав собствен бизнис, кој што сама си го основав, беше лаундри сервис за перење и хемиско чистење. Чекај, стоп, пред да продолжиш. Таму имаше поише пари или тука има поише пари? Од различен аспект се парите во едната и другата бранша. Дефинитивно таму имаше повеќе, затоа што тоа беше баш бизнис, беше фултайм работење, не фултайм. Јас работев цел ден. Значи, може би тоа беше причината поради која што јас буквално прегорев, како да се изразам, не знам. Да, ми дојде преку глава се. Значи, кога го почнав, тоа беше негде 2018 година. Го почнав со идеја дека ќе биде као лаундри сервис, немаше во Струга таков тип, туристичко место сме, ќе доаѓаат туристи, ќе си носат алишта за перење, за хемиско чистење, супер изгледаше на почетокот, меѓутоа кога сватив јас дека тоа во зима не живеат туристи и дека јас морам да најдам редовни клиенти, тоаш почнав да работам со угостителски објекти, со хотели, ресторани, апартмани, кои што носеа супер приход, меѓутоа има и супер барања. Реалноста е дека со персонал е многу тешко во моментов да најдеш квалитетен персонал за работа. Много е тешко и во Скопје, па у Струга веројатно уште потешко. Сегде е иста ситуација.
И едноставно тоа доживеа некој свој епилог, односно крај на таа приказна. Јас сум задоволна од она што го сработив во тие 5 години, меѓутоа сметав дека е време да ставам крај пред да почне да пропаѓа нештото кај мене. И сега си реков, супер, сега ќе се изнаодморам. И се изнаодморив. Јас 2 дена, 3 дена и почна да ми станува досадно. Значи, јас сум човек кој што е научен да работи. Јас спијам од што мора да преспиеш. Инаку сум Спијат за да бидам одморен утре да положам за да утре работам. да можам да работам. И така почнав да се враќам на она што го учев од дедо ми филигранот, тогаш по завршувањето. Значи, факт е дека додека јас го работев тоа со перењето, јас немам време да имам никакво хоби. Да, добро. Значи, никакво хоби. И тогаш во тоа слободно време почнав да се навраќам на тоа, па и така ја сретнав и волната, искрено за волнава, за филцање во Како ти волна. текна од волна? Па открив на интернет. Рил на Инстаграм, кој што беше отиден вирално, ми излезе од портрет на домашно милениче. Од кај нас ова некој? Не, од странство, кај нас Странство. нема друг што го нуди ова. Значи ти си Па, единствена за сега, во да. моментов. Во моментов, да. Што значи други дека кои немаш што... проблем со конкуренција. Па не би рекла дека немам проблем. Јас мислам дека во рачниви изработки немаш конкуренција. Никој не може да го направи она зависи што како можеш гледаш ти на со... работите. Па немаш конкуренција. Она што ти можеш со твоите 2 раце да го направиш, така не како може што друг. ти можеш, не може друг. Да, Значи, така си прав. ти може да ме копираат мене или да мислат дека јас копирам некого, тоа не е истиот производ. Не е истиот квалитет. Да. Може би моево е понеквалитетно од некој друг. Јас не викам дека моеве производи се најдобри. Ама не е како од тој некој друг. Не знам, ова мене ми личи као оригинал куќа. Земи си го дома ова, не бара тоалет, не кака, не моча, не јаде, не пие, не лае. Така стои кај што ќе оставиш таму. Ти си спијам со него. Ова е идеално за оние кои што земаат куќа и го чуваат 1 година и после Да, им станува има такви терет. многу, има такви многу. Да. Ова е идеално. Ти усвери на 22 години почнеш со тој бизнис, пред Да. да учиш правен факултет го завршуваш Да. и после 2 дена продолжуваш со ова. А Па, умеѓу како- време, Да. умеѓу време си мој колега на некој начин затоа што си графички дизајнер. Па да. Уствари со дизајнирањето се запознав прв пат, тогаш кога го основав и тој бизнис со перењето, тогаш сама си го направив логото, целосниот бренд идентитет, имав брендирани кеси, брендирани други материјали. Во соработка со една локална печатница го правевме тоа. Тогаш прв пат почнав да се запознам со тоа, ги водев профилите на Facebook, на Instagram за фирмата. И некако тогаш ме заинтересира са тоа лого, не можеше да се споредува со она што добро, денес знам да го изработам, меѓутоа си ја бркаше својата работа, сепак тоа беше бренд кој што треба да делува локално. Мене не ми беше целта да се ширам понатаму, затоа што јас не можев да просперирам. Мислам, што фајде ако за мене дознае некој човек од Струмица. Разбираш, значи тоа беше бренд кој што функционира во Охрид и Струга. Да. Толку можевме да обслужиме. Мене ми беше важно да кога ти као туриста ќе дојдеш во Струга, да знаеш дека имаш каде си ги испереш пешкирите и купачите. И јас ја постигнував целта со она што го имав како знаење, меѓутоа кога веќе завршив со таа приказна, одлучив да се посветам на дизајнирањето посериозно би рекла. Завршив академија за графички дизајн. Како го спојуваш ја, например, се дизајнот и ова? Препоставам дека има некоја Па окей, дизајнот ми помогна. Некоја врска, знаеш, Ми стилот. помогна многу значи кога почнував со ова да го работам, во смисла дека можеш да си нацрташ се предходно, да си ја На шо- нацрташ на шо фигурата, да работиш? знае. Молим? На што работиш? Покрај класичните илустратори, Photoshop, што се за дизајнериве кои што ги користиме, цртам и на Procreate, Да? на Браво. iPad. Така ми почна и првите изработки, затоа што многу често имав потреба за филигранот да го нацртам предходно парчето и по цртежот да се водам како ќе го изработам. Браво. Кажи ми, кои се најголемите предизвици на почетокот на креирање на еден бизнис?
лично тебе кои ти беа, не знам, можеби наоѓање на клиенти, социјални мрежи или па не знам како да го изградиш брендот. Ако зборуваме за ова со филцање во волна, Да, предизвик ми беше да ја најдам волната. Волна нема да се купи готова за филцање. Не могуќе. Па јас не сум, јас ако не го изберам најтешкото. Од толку предизвици што ти кажав, онака што ти беше најголем предизвик ти волната. Па нема да се купи готова за филцање, особено на почетокот кога практично ти не знаеш што бараш, значи Чекај, сори, ова волна е од овца. Од овца. Да, од овца. Па добро иди на пачело купи волна. Да, и знаеш каква доаѓа? Каква? Со се залепено на неа. Добро, Сега не мора да кога идеш ќе на пачело. Сега Ќе ќе најде- поминува овцата. Да. Значи се ќе останало, секоја трепка, трнче Да. и останати работи се доаѓа залепено на тоа. Инаку да, првиот пат така почнав. Сварно? Бевме, да. Не можевме да најдеме готова волна, некои пријатели ни понудија да ни шишаат овца во Почиста. моментот. Меѓутоа тоа не беше некое си решение и не насочија као барајте во Албанија, ќе најдете сигурно. Отидовме со сопругот во Албанија, во пазарен ден, како што ни кажа, немаше волна во моментот, не од во Погревец прво баравме. Од таму не насочија во Корча, наводно таму имало влачара. Може би не го најдовме правиот човек, значи не знам што да кажам, меѓутоа и таму не најдовме. И на крај, као последна опција, прашавме во едно дуќанче кое што делуваше дека може би ќе знае човекот да не насочи. И тој ни ја спомнуваше таа влачара, меѓутоа не можевме да се разбереме, искрено и тоа влијаеше јазичната бариера. Да. Не можевме да се разбереме баш најдобро и на крај ни кажа као одете во Пустец, таму ќе најдете. Пустец ти е буквално позади 7 планини, 7 долини, 7 ридови, таму е Пустец. Сам јас прв пат отидов. Сум бил ја. Тие Ја бев живеат, на свадба у Пустец. Тоа ми беше голема дешавка, голем доживлие тоа, луда работа. тие живеат како на приказните. Да. Како на приказните со Ѓорги Колозов, така живеат таму. Барем најдели волна таму. Да. Стигнавме таму, на Тоа е почетокот Пустец, све може да од најдеш таму. Mestovo, на почетокот од Mestovo, прашавме си, имаше двајца, исто како на приказниве застанати. Луѓе, ги прашавме као каде може да се најде, знаат таму малку и македонски, Да. знаат. И прво ни кажа име од жена која да ја бараме, која има волна, ама ќе одите во еден хотел, ресторан, што е таму единствен, мислам. Таму е внукот работи или тој беше собственик, сега не се сеќавам баш точно. Тој ќе ви каже каде да ја најдете. И да, окей, ние отидовме, го најдовме ресторанот. Преку 7 луѓе, врски пајте чуда, Врски за волна. Таму те препраќаат, те прават пола Албанија поминуваш. Го најдовме дечкото. Да, тој ја знае женава, ама женава е набачило со овците. Да. Таму нема мобилен телефон дека ти сега ќе изјавиш и таа за 2 минути е тука, нема. Да, тоа. Ќе си чекаш да дојде времето да се симне со овците од горе и тогаш. И така си почекавме. Таму, освен тој ресторанот и една продавничка, нема ништо друго. И езеро. Си почекавме, си дојде времето да се симне жената од горе со овците. Овците многу интересен феномен, значи јас на прв пат сум го видела, може би е вообичаено за овци, не знам. Значи се симна до тука кај продавничката кај што чекавме жената и секоја овца си се распредели према дома. Значи буквално како дресирано куче. Си се распредели сама. Ја најдовме жената ни даде волна, чиста, значи чистена, само требаше да се извлачи. Влачена волна е волната која се употребува за оваа техника. Влачена е она која да, дели како со чешлање. Да. И така, едно интересно патешествие, да најдеш волна и сега си викам, јас ако не се откажав сега до овде, нема нешто што не можам да совладам. Да, тешка е техниката, напорно е, цело време си свиткан вака, седиш згрбавен, цело време работиш со една рака, ја замараш едната рака. Меѓутоа, се одлучив да го работам тоа. Добро. Сега случај,
Да се надорозам од преска мојото, мислам дека со онлайн при твоето онлайн присуство можеш многу полесно да стигнеш до усвари која ти е целта? Сакаш да те препознаваат тука? Имаш странци клиенти? Можеби, не знам. Странци клиенти се уште немам, ако не ги рачунаме од Косово и Албанија, каде што нели може да тие се испратиме. странци. Па окей, да, меѓутоа не знам, добро. Веќе може да се испрати по карго, затоа не ги сметам нив. Таму може да се испрати многу полесно по карго, за разлика од другиве држави каде што се уште немам најдено начин како би ми платиле, како би ми испратила производ. Да. Тоа е моцно сложено, треба се од ДХЛ, а тоа е па премногу скапо. Премногу е скапо, да. И така, има одредени пречки за таму, меѓутоа моментално публиката ми е концентрирана тука, на локална публика, Македонија, ете соседството, за Србија исто сум работела неколку проекти, таму не е баш наедноставно да го испратиш производот, меѓутоа се снаоѓаме. А како продажба како ти оди највеќе? Полесно преку интернет или преку странава? Преку интернет, Инстаграм преку социјални медиуми или да, преку преку социјални медиуми, затоа што значи, на све функционира така, на страната тие ги читаат информациите нели кои им требаат, меѓутоа треба да ми испратат слики од миленичето. Да. И мора да ми ги Мора да испратат. ти сконтактираат. Да, дали на социјална мрежа, дали на Viber, без разлика како мора да ми ги испратат сликите. А преку веб страната тоа што е како готов производ што се продава, да, нема проблем. Ја гледам сега, овие ги имаш, препоставам дека на странава имаш брош пастрмка. Така, тие ги имаш. Ги работе флетото. Да? Да. Значи сега на пример тука и нели има и цене и едно и друго и све. Тоа можам на пример, да го нарачам. Да, може да се Овие нарача. свари ги имаш готови. Дел од нив ги имам готови, дел ќе треба да се изработи во случај ако е тоа некој брош кој што го нема моментално, ќе те исконтактирам, ќе ти кажам дека моментално нема, може да се изработи, ти отприлика се работат за ден-два, дека може да се изработи, нема да биде ист како на сликата, значи тоа го потенцирам секогаш. И на Инстаграм кога ми пишуваат луѓето, има една автоматска порака која им стига и може би е долга и досадна, меѓутоа е важно да ја прочитаат. Значи и миленичето, јас го работам по слика, не е проблем, тие бои ќе бидат застапени, ќе бидат распоредени боите така како што се, меѓутоа тоа е рачна изработка, тоа е нешто што се работи со раце и не може да очекуваш, значи кифли да правиш дома и сите кифли не ти спаѓаат исто, не да правиш нешто вакво, да го наречам ајде комплицирано, ќе има отстапки и некој од тие брошеви ако нарача некој нормално дека ќе има отстапки, меѓутоа фала Богу налетувам на клиенти, универзумот такви ми праќа кои што имаат разбирање за се и сакаат едноставно сакаат да го имаат производот направен за нив. И тоа многу ме радува. Што сваќаат луѓето дека производот е работен специјално за нив, а не е некое масовно производство каде што се произвеле 1000 или 10.000 исти парчина, па сега секој втор ќе има исто. Да. Посреди тоа е тоа што треба многу повеќе да се почитува, и препоставам дека и затоа и цената е веројатно малце повисока отколку да земам нешто од тему слично. Играчки или не знам што било. Има на тему привезоче со милениче 50 денари, 48 денари, пластично. И после сега има на Facebook една група искуства од тему и се жалат. Видите што ми дојдеш од ти за 50 денари. Да, стварно е. Мислам, 50 денари се. Немаш ништо да купиш веќе за 50 денари кај нас. Ти сакаш да ти дојде привезок куче. Мастики се веќе 50 денари, мислам. Па сега. Толку е, не знам. Значи, треба малку и да сме реални. Од друга страна, може слободно кој е заинтересиран да си отвори на странски профили кои што изработуваат вакви фигури од волна и да праша за цена. Не. Епа. Кој знае колку е? Од $500 нагоре. Што збориш? Да. За олкава големина фигура од $500 нагоре. И се чека по 10 месеци. Човек, почне да работиш на странски пазар, што приш струга уште држава, што ти е Локал патриот. Вау. Да. Веројатно ќе се подобри времето и кај нас, гледам дека има некои цениве приближувања за кај мене тука. се прилагодени, јас сметам дека се прилагодени на нашиот стандард. Значи јас сакам да не се шокираш од цената и да не треба да си ја дадеш цела плата за една фигура. Да, не може ти на плата од 400 евра да продавам јас фигура од 500.
Таму на работа. Никој нема да ти Така. купи. Само кажам дека има некој предвижување во онлайн продажбата у Македонија и мислам дека за брзо време ќе биде многу полесно од тука да продаваш во странство. Па да се надеваме. За брзо време тоа е хипотетички, Окей, може да да. бежи година, 2-3. Важно е да има некакво предвижување и важно Да, е во да. даден момент да ни се овозможи тоа. Да, дефинитивно. Сам ми кажа за онлайн продажба дека, ама гледам дека минатата година имаше и собствена изложба. Да. Да. И мислам, која ти беше целта? Изложбата да продаваш или Целта ми беше презентација или што и како помина воопшто? изложбата беше направена во чест на дедо ми и во чест на неговото раѓање. Затоа што 101 година. Да. Затоа што како да кажам, додека од некои луѓе ги споменуваме, тие не се умрени. Живеат преку она Да. што го оставиле. Тој остави премногу и јас додека сакам да го одржувам, да кажам, споменот на него жив. Пред се тој беше една прекрасна личност и заслужува и многу повеќе од ова што јас го правам во негова чест. На изложбата беше презентиран накитот кој што јас го доработив, затоа што тој почина, возрасен, меѓутоа ненадејно. Си работеше, значи. Да, денот беше недела, беше прочка. Тој отиде надоќан, си отвораше и во недела, си запали оган и потоа дојде дома, кажа дека ќе оди до нагробишта, затоа што баба ми беше почината, да запали свеќа. И почина таму. Таму. Да, на незиниот гроб. И како да кажам, остави многу работи недовршени во поглед на она што тој го работеше. Па така кога одлучив да се вратам на занаетот, довршив и дел од неговите работи, створив и нешто најмалку свое. можеш да го направиш. Да. И тоа беше целта на изложбата, значи да го презентирам она што го работам, да дознаат луѓето дека почнав да го работам повторно што го правил дедо ми. Едноставно да му оддадам некаква чест, иако се многу години поминати од неговата смрт. Изложбата помина иначе во глобала супер, јас сум прилично задоволна. Ова Струга беше така? Да, во Струга. Планираш да имаш и понатаму нешто слично? Па планирам, меѓутоа можеби малку поинаков концепт би бил овој пат. Би сакал да ме поканиш. Обавезно. Да. Обавезно. Да. А учествуваш на други саеми или што знам? Па учествувам Има ли на воопшто кај нас базари. такви имам видено, не знам, во некој од моловија беше. Да. Дали Сити Мол Во или Сити Мол Изглед јас небитно. одам. Да, таму. Си била таму? Да, сум била и за новогодишниот базар, прв пат мислам ме викнаа за новогодишниот базар, потоа отидов на уште еден базар во чест на денот на влюбените. Базарите се окей место за да си го презентираш она што го работиш, за луѓето да те дознаат. Факт е дека те дознава многу поголема публика него онлайн. Онлайн треба да се трудиш да таргетираш соодветна публика. Врвулица особено да, кога има особено такви за Нова работи. година. Да. Значи, особено за Нова година. Меѓутоа, она што јас го забележав, лично за мене, е дека луѓето сакаат да си купат производ, без разлика, правам и брошеви, инаку тоа не го спомнав, исто со лик на Милениче. Сакаат да си купат како нивното Милениче. И јас базарите ги користам, ми седам таму 4-5 дена за да примам нарачки. Да правим и како моје во куќе, па ми праќаат слики, па јас откако ќе си заминам после базарот, ги работам тие работи, им ги праќам. Меѓутоа супер се базарите, да, супер. Организацијата која што има во Сити Мол е на едно прилично високо ниво. И прилично сум задоволна од учеството таму, сум учествувала и на некои локални во Струга, во Охрид, окей, се и тие, меѓутоа друга публика е во Скопје, особено во моловите, друга публика е негде локално, каде што и не се работи на маркетинг. Значи, да, па, на локалниве настани не сфера. се работи на маркетинг. Значи, јас сметам дека јас организирав и една изложба во Струга, со 7 бевме учесници, изложувачи. Целта на настанот треба да биде да... Че ти организираше? Да, јас ја организирав, затоа што исто така основав и Сдружение за негување и заштита на традициите и занаетите во Македонија. Да.
И сега ти ми кажуваш на пола, на крајот подкаст ми кажува, види дека има здружение. Фала. Ќе снимаме уште сати после. Ова беше онака, требаше да направам. Вау. Не се врзаме. Да, имам здружение и се трудам да работам на промоција на занаетите, затоа што тоа е она Чекај, ја видов дека има некој здружение, ама тоа мислам дека во Скопје беше нешто за стари занаечи или во Скопје си постои занаечиска комора и тоа или комората друго, веројатно. Да, тоа е друго, да. Тоа е друго. Значи јас со моето здружение организирав изложба во Струга и го одбележавме светскиот ден на занаечиството за прв пат. Значи досега не беше организиран никаков настан по тој повод. Кога е светскиот ден на занаечиство? На 15 октомври. 15 октомври. И... Има време. Има. За до година. Мојавето ми беше дека сега нема да зборувам за изложбата која јас ја организирав. Јас ја организирав она како што мислев дека треба да биде организирана. Беше во соработка со музеот во Струга Никола Незлобински. Ни отстапија простор каде да го направиме настанот и сето тоа помина супер и се окей. Меѓутоа, кога се организира настан, базар или слично, каде што таа изложба не беше со продажба. Значи беше стрикно изложба, презентација, имаше во склоп на изложбата и работилница каде што сите занаечи покажувавме како се изработува производот во живо. Значи не со видео, не со такви работи, туку тука на лице место на посетителите им покажувавме како се изработуваат производите и тоа беше нешто пошто се издвои од останати настани кои што се прават. Она што сум го забележала на други настани е дека не се работи доволно на маркетинг. Значи, не е поентата само... само... Што дека има настан, ако не знае никој дека има настан, да. Значи, или, ние ќе објавиме пост на нашата страна. Океј, и ќе го видат тоа твоите 500 следачи. Ма на пола од нив те следат затоа што ти се роднини, другари, мајка, татко и не знам што. Да, така. Значи, така, да. Поентата е да се допре до публика која што не знае дека постојам јас, како Сара или како Пинко Крафтс, ама ќе го види настанот, ќе види таму ќе учествува некоја девојка која прави кучиња, мачиња, ќе одам да видам што прави таа. Значи тоа треба да биде поентата на настанот, да се привлечат посетители кои не знаеле досега дека постоиме ние. А не да си ги викнеме сите моите 7 изложувачи, да си ги викнеме нашите другари, другарки, да тие ќе дојдат секако. Барем треба да дојдат. Поентата е да Добро, се привлечат нови. Еве, например, ти си имала соработка со музеи и така натаму, има поддршка од општеството генерално за... Финансиска не. Па сега дали не мора финансиска туку, не знам каква било поддршка некоја. Поддршка е те не да те тапшат по рамо, ама... Јас наидов на како да кажам, на поддршка во таа смисла ни се отстапи просторот. Сето тоа помина супер. Има ли државата помага ли некако, не знам да... Тешко. Тешко, да, не сакам сега да навлегувам во тоа како се добива поддршка од државата и од општеството, меѓутоа во глобала тешко. Добро, нема потреба да навлегува, сите знаеме, меѓутоа да, окей. Тешко. А инаку да, во поглед на тоа дека со музеот имавме солидна соработка, имавме тоа што ни беше потребно простор каде да се одржи настанот, го добивме. Супер. Имам еден податок од занаечиската комора во Македонија. Добро. Вика, под земјава се регистрирани околу 7.000 занаечи. Добро. Како е добро? Зарем има 7.000 занаечи? Па окей, тука се опфатени секаков тип на занаечи, тука спаѓаат и фризери, козметичари и такви. Да. Епа да, добро. Овие што прават ногти, сега не знам како име. Да. Називот гледаме така, значи може, иначе се вака за нечи 7.000, викам кај си. Не, и тие се опфатени, масери, физиотерапевти, мислам дека спаѓаат, тука може да се регистрираш. Мислам дека и ние графички дизајнери може да се регистрираме преку занаечиска комора. Па јас сум занечија, бе. Затоа што тоа е занает, да. Да, се вкупно да може да биде таа бројка. Да, добро. Може би и сега вака читам, викам 7.000, знаеш, ама сега нешто кој ќе кај за нечија, ама се гледаш на друг. Да. Па фризери, бербери, тие се тоа регистрирано, голем дел, сега не можам да кажам се. Да, голем дел има и такви што се работат со фирма, меѓутоа и
како занаетчи се и добиваат, мислам дека многу поволности ако си регистриран како занаетчија, многу олеснувања имаш. Барем јас имам таков печаток од она што сум читала. А едно интересно прашање имам за тебе. Сега производиве се, значи секако производ и кучево и не знам што било, све се произведува масовно, све се произведува како да кажам 1000 во минута се произведуваат и така натаму и така натаму. И мислиш дека може луѓето кои што рачно ги изработуваат овие работи да останат конкуренти? Па види, Мислам дека пецнавме нешто околу темава. Да, спомнавме. неодамна имав и слична дискусија. На кај оди Неодамна имав за слична неколку години дискусија од сега, со една колешка, би рекла, од Русија, која што се занимава со истово. Дали 3D принтер може да не замени нас, Да, ние што го да. работиме во волна? Дефинитивно не може. Значи, не сакам да ме сватат погрешно тие кои што се занимаваат со 3D принтери или со лазерски машини, гравирање и така натаму. Да. Тој производ не е ист како ова. Не викам дека е лош, не викам дека е подобар. Меѓутоа, избор на купувачот е дали ќе купи Да, пак вакво доаѓаме до куќе тоа- или пластично куќе. Пак доаѓаме до тоа дека Да. едноставно ти си твоја и тој Да. своја и тоа е тоа, нема. И мислам дека досега да можеше да се измисли машина која што ќе го прави ова, дефинитивно ќе беше измислена од барем од кинезите, ако не од некој друг. Што би им кажала на муштерија или на луѓево кои што мислат дека се прескапи овие производи со рачна изработка? Нека не купуваат. Има Јасно. една страница. Кратко и јасно. Има една страница temu.com, мислам дека е називот, може слободно да Портокалово се нешто беше. Да, портокалово иконче ти стои, го има и на App Store и на Play Store, може да го спуштат, таму има многу поевтини работи. Никогаш нема да го добијат ова за 50 И многу денари. јако размислуваш, браво. Види, кажи ми дали рачно ги црташ овие работи пред да ги направиш или? Кучинава и мачинава не ги цртам, затоа што, како што кажав, ми праќаат слики од нивното куќе, а анатомијата понатаму ја барам на интернет. Добро. Према расата, а ако се работи за мешано куќе, затоа што многу често и многу ме радува тоа, луѓево имаат многу вдомени кучиња од улица, и за тие раси, нели, барам најслична анатомија на она што, како што личи, нели, знаеме како изгледаат. Имам еден предизвик сега за тебе. Ајде, Имам лист и пенкало. добро. И сакам да ми направиш во 60 секунди дизајн за некој уникатен производ. Не зборам за толку сложено. Може Добро. едноставно да биде картичка или што било нешто. Добро. Може? Па после тоа ќе го размислиме заедно финалниот излез. Ајде, зошто не? Имаш 10 секунди да размислиш и 60 да го нацрташ. Пази, пенкалцето е фенси многу, на мојата колешка и ми рече него чепкајте, не, пази да не ви падне, ќе се скрши бисерот. Ќе направиме ново. се шалам, се шалам. Епа, може? Дали треба да биде некаков производ, не знам, Со волна. од волна да биде? Она што ќе го нацртам да може понатаму да се направи од волна, например. Да, да. Или се може и комбинација нели со сребрени се едно, од ова што ти го правиш. 1 2 Добро, нема да бројам. Ја ќе го анализирам кучево. Ти немаш куќа, така? Немаш? Сакаш да имаш? Еве завршив. Како бе заврши? Така. Колку време помина? Не знам, ти 30 требаше да секунди. броиш. 30 секунди, 40. Да, имаш што направи. Еве брош за некој кој што е сликар или дизајнер, тоа е палета со четка. Палета со бои и четка. Тоа може да се изработи од волна како брош. Да. И може исто и како привесок. Ете, ако е машко, конкретно за тебе, може да се изработи како привесок. Ќе зумираме после.
Добро, ова е боите, нели? Да. Четка. Да. Ово што би се направило? Од волна. Како бре од волна? Од волна може да се направи. Усвари, генерално, кога ќе размислиш, све може да се направи. Апсолутно се може да се направи од волна. Сега се. Да, добро. Да. Може да се направи. Значи сум правила знак на Мерцедес, сум правила фризерски ножички. Било што да побараат клиентите. Додека ми е оставено на мојата имагинација и на она да можам да го направам како сакам јас. Да ти пратам слика од мене, ќе можеш мене да ме направиш од волна. Не сум почнала уште со ликови да работам, ти си втор кој што ми го дава ова како насока, како предизвик да кажам. Треба да размислиш. Веќе ми го имаат предложено и тоа дека треба да почнам да се занимавам, меѓутоа моментално работам на нешто уште малку поинтересно во насока на ова со миленициве, ама не е од волна. Да? Да. Ајде, откри се нешто поише. си почна сега, тоа е. Сега зависи кога ќе се емитува подкастов. Да го оставиме како ексклузива за подкастов или да, бидејќи наскоро ќе биде и објавено на социјални медиуми. Ја мислам дека ќе биде прво објавено, па ќе оди подкастов. Сигурно. Да. Ако не ќе го сечеме, ќе правиме нешто, каже. Ќе бидат чаши, односно шолји, вакви филџани со лик на миленичето со глина. Со глина? Да. Значи работиш со глина? Па, да, глината ми е вклучена. Правиме моја за глина, она... Да, глина, нели има два типа полимерна глина, едната која што се пече и уште една она која што се суши на воздух, таква глина. Човек, ја немам трпение за такви работи. Па... Треба живци да имаш, трпение, 1 тон. Не знам како да Да одговорам. не Боже, замисли го направиш, доеш при крај ти падне, а ја кој сум трапав се ми паѓа. Нема шанси. Теорија нема. Браво, и тоа е добра идеја. Да, мислам дека ќе биде исто така супер прифатено како и фигуриве. Таму барем јас за сега мислам дека нема да може да се долови баш нели ликот. Друго е ти да работиш нешто што е материјал како влакно, а друго е са глинава, тоа се црта понатаму се бои и така натака, меѓутоа она што за сега го имам како готов производ прилично личи на... Чекај, па тоа не би требало да биде малце полесно отколку со волна? Па окей, полесно е, да. Така? Да. Физички за изработка е полесно, а тоа дека треба ти да му доловиш црти на лик, дека треба исто да му обликуваш муцка, очи, нос, такви работи, сепак зависи тоа до способностите кои што ги имаш. Уметност. Имам уште еден предизвик. Да или не? Добро. Каква фаца направи видео? Вака бри. Значи има едно правило. Одговараш со да или не без размислување. Ако има интересен одговор, може и да разглавиме поише, тоа ќе те прекинам јас. Важи? Да. Може? Ајде. Дали некогаш си уништила парче што си го работела со часови? Да. Не размисли ни една секунда, ми се свие. Дали некој некогаш ти побарал невозможна нарачка? Да. Сега веќе го тоа ме интересира шо? Ми побара змија. Змија? Да. Ми пиша мајката на Инстаграм, керката имала милениче змија која што Керката починала. имала милениче змија? Да, која што починала, змијата починала. Вау. И јас тоа не можев да го направам. Прво од аспект на тоа што змијата има таа на слика што ми ја пратија, имаше многу шари, кои што јас од волна не можев да ги доловам толку ситно, Да. да бидат толку Чекай, не прецизни. да боиш, со точка вака некоја боја да ставиш. Па не секогаш резултатот излегува совршено. Да, освари тоа е вода која ќе се напри може да излее, да. Не секогаш излегува и таа нарачка ја одбив. Основата за змија би било многу лесно да се изработи, за мене би било многу лесно, меѓутоа шарите кои што таа змија ги имаше на себе не, а поентата е нели да си купиш такво за змија, сигурно може да купат брош или привезок, верувам, од различни материјали сегде. Меѓутоа таква каква што ми побара, не и поради тоа. Мислам, не е невозможно да се направи змија како змија, да не бидам погрешно сватена, меѓутоа таква баш по слика каква што беше таа. Ќе ми направиш смок еден мене и готово. Едно бојни се све, нема мука. За проба. За проба.
Добро, одиме дале. Трето прашање, дали имаш омилен дизајн што не би го продала? Па не. Не? Не би ги продала портретите кои што ги имам направено од моите миленичина, меѓутоа тие не ги ни изложувам за продавање сега. Да. Од она што изложувам би се продало се. Добро. Дали некоја си продала нешто и веднаш си зажалела што си го продала? И не требаше да го продавам, требаше си го земам за мене. Не. Затоа што знаеш дека можеш да го направиш. Па Барем слично на тоа, да, би можела да. да направам од се, да. Дали некој клиент некојаш се обидел да ти ја намали цената за повеќе од 50%? За повеќе од 50% не, да побараат без пари, да. Како без пари? Така, да им направиш без пари, пошто се познаваме и треба јас без пари да им направам. Вау. А ти се ценкаат вака муштери? Мислам устилов. Да. Да? Јас имав на еден пазар ситуација кај што доаѓа една госпоѓа и тоа сега јас знам дека господјата има солидни примања и може да си приушти да купи производ од кај мене ако сака. Да, треба да поддржиме млади локални тука кои што прават, браво, алал, да ти е супер, која цена ти е тоа и тоа што ме праша? И викам 400 денари. 400 денари? Дај, викам. А нешто поевтино? И покажувам на друг производ кој што чинеше 300 денари. Извини, мене тоа ми е скапо. За колку сакаш да купиш рачна изработка за... Пак се враќаме на тему. 55. Да, 55. За жал тоа мислам дека нема да се искорени од кај нас. Па не. Дали имав тука интересно прашање, веќе го одговори, дали ти се случило да те копираат други за нечии? Не би сакала да зборувам на таа тема. Одиме дале. Мислам дека ќе сватат сите што ќе го гледаат ова, особено оние кои што ме следат мене. Се повеќе од вообичаено. Да, ќе го сватат одговорот. Дали некој си се обидела да направиш нешто што изгледало лесно, а било многу тешко? Милион пати, да. Но кога го гледаш, мислиш дека... Па сега неодамна имав една нарачка. Мислам дека Кане Корсо беше кученцето. Гледаш, слика ти праќаат едно бојно црно кученце. Верувам дека клиентката ќе го гледа ова, да не ме свати погрешно. Ми беше задоволство да го работам тоа. Меѓутоа на почеток ти делува дека е едноставно, дека е еднобојно, меѓутоа на крај испадна дека ми одзема многу повеќе време од што планирав, многу покомплицирано за изработката се долови ликот на кученцето. Да. Финалниот производ беше прекрасен и таа беше задоволна и незиниот партнер за кого што и беше наменето кученцето, меѓутоа за мене во моментот погрешна проценка само сум направила. За жал. Па не за жал, зашто не се е искуство. Едноставно ти изгледа лесно, сега си знам дека не треба и она што изгледа лесно, дека треба да си планирам дека може да не биде толку лесно. Дали би го оставило овој занает, оваа работа, значи, со Пинко Крафт, за нешто сосема различно, ако добиеш понуда со голема цифра? Па мислам дека не. Не би ја оставила, едноставно јас ова сакам да го работам, мене не ме тера никој да го работам ова. И мислам дека владе многу погрешно мислење кај луѓето, особено кога учествувам на базари. Па не знам дали ќе продадеш или дали ќе ти се исплати од дењето. Луѓе, јас не одам на базар за да се збогатам. Не го работам ова за да се збогатам. Ова го работам затоа што тука сум јас, своја, затоа што ми дозволува да креативно да се изразам и затоа што јас сакам да го работам. Ова мене никој не ми стави нож под грло, сега ќе филцаш волна. Јас сама одлучив дека ова ќе го работам. Тешко е, да, ама мене ми е убаво. Не мора се во животот да е лесно, тешко е и да трчаш 5 или 10 километри, па еве трчаме. Тешко е и тегови во теретана да креваш, па креваме. Подигнуваме, се извинувам. Многу добро размислуваш. Нека, ја мислам дека, не ги отвори очи, ама... Добро. Девето, дали некој ти текнала идеја за некој производ, дали што да го изработиш, додека спиеш? Знака, стануваш, отвараш очи, знаеш што ќе... Многу пати се десило тоа, меѓутоа ќе си ја запишеш идејата, ќе станеш, ќе ја направиш. Да. После. Инаку да, навечер пред да заспиам, најчесто ми доаѓаат онакви најлуди идеи и исто такви идеи добиваме кога патуваме негде со сопругот.
Значи мене обавезно во кола ми текнува нешто. Текнуваат идеи. Ова можев да го направам, знаеш, вака да биде, така да биде. И одма после патувањето, уште само што ќе стигнеме дома, одма почнувам со тоа. Ти си мртов уморен тогаш, немаш волја за живот, ама јас питно почнувам да видам дали тоа дали може воопшто да се направи. Да. Вау. Имам уште едно, дали мислиш дека за нечиството во Македонија ќе преживее? Веројатно ќе преживее. Македонија преживеала многу работи, ќе преживее и за нечиството во неа. Се слагам. Ми се свиѓа. Добро. Кажи ми, кажа дека да превршуваме полека, меѓутоа морам да те прашам ова. Кажа дека сега се фокусираш на миленици, на такви работи. Што ако ми текне мене, не знам, дека сакам да ми направиш, ајде, например, ево ова, што го кажав. Ќе го направам, нема проблем. Така? Да. Значи може да ти нарашат сите тоа што сакаат и како сакаат. Фокусот е миленици, дефинитивно. Да. Меѓутоа, ако некој има сака потреба нешто друго, иако истото е изводливо да го направам, а не ми праќаат слика од некој друг кој што го изработил веќе тоа, да може да се изработи. Значи ако ти си видиш таква палета со четка на некој друг профил или продавница, изработена од не знам, од глина или од лазерско гравирана, јас сликаш и ми ја пратиш, јас нема да ти ја направам. Да. Еве ти кажам, едноставно, културно ќе те одбијам, ќе ти кажам не можам или немам време или вака така. А доколку ми речеш дали може да ми направиш брош да биде ваков таков од прилика, ако сум во можност да ќе го направам, временски ако ти одговара ако имам нарачки, ако треба да почекаш, ако ти одговара времето, ако се спогодиме, 7 дена сигурно. Да. Значи исто така имав понуда пред некое време од друга креативка во Струга, мислам дека во Струга, која што прави други работи, меѓутоа имаше потреба да ја направам од волна еден дел за нејзината изработка. Ја одбив за тоа што бев презафатена со нарачки. Па да. Иако тоа мене можеби ќе ми донесеше долгорочна соработка со неа и понатаму. Едноставно неа и требаше мислам дека ми пиша во сабота попладне и требаше за понеделник. Тоа е и да немав нарачки, речи си неизводливо. Да го направам. Само да кажа колку време ти треба да седнеш и И ми треба време да се сконцентрирам. Са тоа не го спомена во ниту еден момент, има денови кога не ти се работи. Сите имаме такви денови, едноставно не можеш, не ти оди ништо. Ако работиш некоја канцелариска работа и мора да се појавиш во 8 часот на работа, ти ќе се појавиш, колку ќе си продуктивен тој ден или не, настрана тоа, ти ќе се појавиш и ќе седиш таму до 16. Океј, не е спорно тоа. Меѓутоа ова зависи како ќе изгледа, зависи само од мене. И ти плаќаш, неспорно, значи настрана тие што ги споменав дека се сенкаат, има луѓе кои си плаќаат полна цена без збор, без никаков приговор и не сакам да бидат незадоволни на крај. Јасно. И поради тоа и многу се фокусирам на милениците, затоа што милеников ќе изгледа како тоа твоето, ти ми праќаш слика и тоа така ќе изгледа. А тие со слики што ми праќаат од интернет, од други креативци, тоа јас не можам да го направам како тој некој друг креативец што го направил, не можам баш исто да го направам. И на крај таквите и се и незадоволни. Па тој знаеш, ова беше помало, ова беше поголемо. Па затоа добро ги имаш, мислам, оддалечено работите таа и оваа и така да. Разграничено. Да. Кај се гледаш за 5 до 10 години? Мислам, кај го гледаш Пинко Крафтс за 5 до 10 години? Го гледам веројатно на исто место во Струга, меѓутоа на едно многу повисоко ниво, поценет и со убави фигури од миленичина. Да? Да. Инострански пазар те молам. Немој тоа $500 ќе ти пуштам ома CV за работа. Замисли ова да наместо за 30 евра да оправиш за 500 евра. Па. Не замислувам. Молим те. Кажи еден совет за младите вака што не верувам дека ги има многу што сака да работат нешто вакво или нешто слично, меѓутоа како да ги мотивираме или
еден совет за оние што сакаат да го работат тоа? За оние што сакаат да го работат ова, би ги советувала да се обидуваат без разлика дали ова на ваков начин или на друг начин, дали од овие материјали или од нешто друго, да го работат тоа што го сакаат, да се трудат да го постигнат најдоброто. Јас баш пред некој ден имав објавено еден рил на Инстаграм, какво ми беше моето прво кученце кое што го изработив, првиот брош, само глава од кученце беше, како ги изработувам, ете и портретите сега, баш со еден портрет на Бишон го имав споредено. Тоа на мојот тете прв ден изгледаше така како што изгледаше. Меѓутоа, ако јас не почнев тогаш и ако не го направев тоа милениче, немаше никогаш да стигнам до она каде што сум стигната сега. И тоа е така секаде. Ако не сум почнела никогаш да, не знам, да дизајнирам, немаше да научам ниту она што го знам сега. Ако не си почнел, не знам, да трчаш 100 метри, нема да истрчаш никогаш ниту 1 километар, ниту 10, ниту маратон. Ако некој сака да работи било што креативно, слободно да почне. Да, ќе има сопки од дома, ќе ти викате, тебе те чека да ти купат таков производ, кој ќе ти ги купи производите. За џабе го правиш ова, за џабе се мачиш, можевме сега да си излезиме да си пијаме кафе. Има време и за кафе, има време и за домашни обврски, има време за се. Ако некој сака да проба било што да работи креативно, да проба. Ако му оди, да напредува понатаму. Ако не ти оди, прифати го тоа како такво дека ти не си за тоа и фокусирај се на она за кое што си, затоа што ако правиш лоши производи, само ќе се фрустрираш. Мене никој не ми ги купува, види на неколку ги купуваат. Запрашај се зошто е така. Да. Запрашај се. Зошто некој не те најмува баш тебе како да му завршиш некоја работа, да му смениш сијалица. А го најмува на комшијата. Затоа што е подобар во нешто. Многу добро кажано, Сара. Ти благодарам што гостуваш во уште еден подкаст. Фала се ти на надевам тебе. дека ќе дојдам во Струга на следната дешавка што дали ти ќе организираш изложба и така натаму и така натаму. Ќе ми биде задоволство. И ќе направиме некој видео од таму. Имаме некоја таква идеја, TJ Out of Office, некоја рубрика да имаме, кај што ќе одам низ држава и ќе посетувам такви или слични работи на тоа. И така, ти благодарам на убавиот моавет. Се надевам дека ќе се видиме пак и Сигурно. чекам слики од кучето. Да. Сега жена ми кој ќе слика ќе ти прати, па мислам 50 слики, па снаоѓај се после, од сегде вака, од сите агли, од сите. Најубаво така, најубаво. Добро. Дечки, тоа беше Сара Матовска-Јолевска од Pinko Craft. Се надевам дека уживавте во разговорот. Очекувате нови видеа во наредниот период, не само во уште еден подкаст, туку и во останатите рубрики на BMG Network. Чао, имајте убав ден.